Клубот за деца со посебни потреби Свети Климент Охридски од Прилеп, кој е член на специјална олимпијада на Македонија, се подготвува за својот шести роден ден. Овој клуб број 50 на членови, кои тука го поминуваат своето слободно време, се дружат и се забавуваат. Овие дечиња учествуваат во повеќе спортови, фудбал, кошарка, се организираат разни турнири низ цела Македонија. А нивните успеси се многобројни. Во многу работи покажале дека можат да се носат рамо до рамо со сите други спортисти. Успесите се воли, значи на ниво на Македонија, значи турнири, настани, значи имаме и првите на место. Се воли ми, значи детето во сакало и значи специјално тоа продолжува со едукација на децата со специјални потреби која треба да биде значи сите нивои на нација да ги зачита деца. Значи да го проверат тоа што го работиме ние, значи да не децата да биде заштитени и од државата и од самите луѓе, значи да ги почитува како ќе ги биде на улица. Овие активности им помагаат на децата да излезат од своите домови, да се дружат помеѓу себе и да не се почувствуваат дека помалку вредат од другите. Тие со радост го очекуваат секој тренинг за спортување, а се подготвуваат и за предстојната зимска олимпијада, петта поред, и големиот фудбалски турнир кој ќе се одржи во месец мај. Па преседовеца се многу за овие движења, оти тие се постојано за здравење дома, значи нема излез, значи ова му е како едно хоби, значи излегуваат дома, се дружа, значи се тренира и се осеќа како спортисти на ниво. Па овие значат да се, да бидеме секојдневно во контакт, да се дружиме и спортуваме, така да се дознат за нас. Но сепак и покрај ваквите успеси, дел од општеството се уште ги гледа поинако овие луѓе. Еден од најголемите проблеми се случува при нивното вработување. Кога, пример, фирмата зема бенефиции и средства од државата за тоа, но недоволно потоа ги плаќа овие деца. И општеството не сметне многу предпочитани, уште во немаме тоа како што има други држави, значи ако веќе ќе дете со посебни потреби, значи нема никаква пренос, значи никој не му дава пренос и тоа е тешко уште кај нас, значи ама еве ние река полека и фирмите, значи во Македонија некои фирми има што значи вработува лица со посебни потреби ги користат нивните средства и после ги пушта, значи на ниво што не е убо. Работам околу 7,5 години во заштитно друштво. До сега сум работил во две фирми, кај што во истите тие две фирми бев дискриминиран. Членовите на специјална олимпијада на Македонија велат дека и понатаму ќе се борат за нивните права и дека паролата «Сите сме исти, не сме различни» секогаш ќе биде нивното водечко мото.